Со новините во денешното работење кои за месечните ДДВ обврзници стапија на сила од 1 јануари оваа година, а за три месечните од 1 јули, се воведе задолжително електронско пријавување на ДДВ во Управата за јавни приходи. Ваквата измена го заменува досегашното поднесување на хартиени даночни ДДВ пријави на шолтерите во Управата. Податоците на УЈАПА покажуваат дека 2,3% од фирмите не се прилагодиле на новиот начин на електронска комуникација со Управата за јавни приходи, иако имале законска обврска, односно воопшто не се регистрирале на е-даноци и не поднеле електронска ДДВ пријава. За ваквата непослушност предвидена е глоба до 3500 евра во денарска противредност. Според последната статистика, од вкупно 37.777 даночни обврзници кои се регистрирани корисници на еданоци, 22.148 фирми имаат законска обврска да ја користат електронската комуникација, додека 15.629 ги користат еданочните услуги на доброволна основа. Електронското пријавување на ДДВ навреме и успешно го завршија 21.647 фирми.